Верувам дека е опција која што се разгледува, бидејќи постојано се повторува како решение од страна на представниците на владата, дури и од определени пратеници и представници на законодавната власт. Меѓутоа, до сега не слушнавме конкретен план како би се извело тоа распуштање, кои би биле ризиците и последиците од тоа, како би се справиле со таквите ризици и последици и што ќе правиме потоа, како ќе ги избереме новите за да се осигураме дека нема да се вратиме повторно на статус кво после уште еден обемен процес на реформи.